Доцна синоќа на клиниката за инфективни болести беше дијагностициран уште еден случај на пациентка позитивна на коронавирусот. Таа во текот на препладнево, сега, во овие моменти, се сместува, се хоспитализира на клиниката за инфективни болести. Незината состојба исто како и состојбата на двајцата сопружници, предходно хоспитализирани, е стабилна, има лесна клиничка форма, додека состојбата на прво заболената е практично целосно стабилизирана. Во текот на денот денеска, евентуално утре, ќе се направи контролниот тест, после што ќе се одлучи за тоа дали ќе биде испуштена од болница. Мора да кажам дека со огромно разочарување, у контекст на непочитувањето на препораките и апелите за задолжителната автоизолација после секој патување во ризичните региони, ви информирам дека пациентката е практично жена наша колешка лекар, која пред една недела допатувала од Италија. Таа докторка е директорка на клиниката за кожни болести и практично после враќањето у земја изминатите 5 работни дена одела редовно на работа. Земејќи го во предвид овој факт, со исклучително големо внимание пристапуваме кон мерките на клиниката за кожни болести. Во овој момент целата екипа од Институтот за јавно здравје прави проценка на степено на ризик за сите кои што контактирале со неа, како вработените, така и пациентите. Можно е, согласно проценката и одлуката на епидемиолозите, денеска одделот да биде целосно затворен. Целокупниот медицински персонал, повторно ќе повторам, согласно фреквенцијата и должината на контактот кој што кои имале, да бидат испратени на домашна самоизолација. Пациентите кои што се хоспитализирани исто така, соглед на тоа што станува збор за пациенти кои што можат, согласно сегашните сознанија, да го продолжат лекувањето и во домашни услови.